Почитувани новинари, почитувани гости, најпрво би сакал да го изразам задоволството што оваа година како локална самоуправа се потрудивме да го дадеме една нова димензија на празнокот на Бени Полици, да внесеме нови содржини и заедно со угостителскиот сектор да обезбедим услови према кои што сметам дека градот ќе биде исполнен со туристи и празникот Богоявление ова година се поклопува, значи и како термини во викенд се надеваме дека ќе имаме еден богат викенд исполнет со многу активности и се разбира достоинствено да го дочекаме големиот христијански празник. Што се однесува до активностите во кои што локалната самоуправа е вклучена како организатор или коорганизатор, заедно со Одруженијето Богоявление, на 17 јануари ќе се организира концерт на големата балканска звезда Желко Симович со почеток во 21 часот во спортската сала Билјанини Извори. На 18 јануари, значи во сабота, имајќи го во предвид големиот духовен празник отсетување на главата на Свети Јован Крстител, кој што представува воено и строг пост, ние се потрудивме да му дадеме духовна димензија на овој ден, а во склоп на активностите кои што ги имаме планирано, во Домот на култура Григор Павличев, со почеток во 19 часот и 30 минути, концерт има, целовечерен концерт има хорот Света Злата Мегденска. Имајќи во предвид дека досегашните наши активности заедно со Сдруженијето Богоявление и со туристичко-гостителскиот сектор, хотелите, 90% од охридските хотели, одат со дискотни цени за време на целиот овој продолжен викенд, значи 12 евра ноќевање со доручек ќе биде цената во 90% од гостителските, односно од хотелите во градот. Исто така, според најавите, ќе има и дискотни цени во другите гостителски објекти во градот. Што сметам дека заедно со овие два настани кои што се организираат во очи на празникот Богоявление, ќе биде доволна причина и мотив градот да биде посетен од посетители не само од држава, туку и од соседните држави, бидејќи веќе имаме и најави за присуство на гости од Србија, Бугарија, Албанија и Грција. Верувам дека на овој начин ние ќе му дадеме нокрите на нова димензија, односно дека туризмот во градот ќе го прошириме со вакви активности и бројот на посетители следствие на тоа ќе го зголемиме, а се разбира со тоа и приходот на средства кои што во Охрид влегуваат по основ на туризам. Се надевам дека на ваков начин, зборувам значи за овие два дена кои што